Денеска завршивме со Училишната лига во фудбал за 2024 и 25 година на овие прекрасни терени овде во населбата Влае 2. Инаку, овој терен скоро 9 години упорно опстојува на времето и овозможува да нашите сите луѓе кои што сакаат да спортуваат на овој терен да можат своите активности да ги обавуваат. Во училишнава лига победи Основното училиште Димо Хаџидимов. Учениците, значи, му приредија една голема награда на својот наставник по физичко воспитување, господинот Борче, кој што заминува во пензија. Практично ова е едно прекрасно испраќање на својот драг наставник по физичко воспитување, а и за мене исто така драг, затоа што се знаеме многу, многу долго. Награда за сите овие ученици кои што беа прваци, тоа значи за Основното училиште Димо Хаџидимов, како и за сите оние фудбалери кои што се прогласени за најдобар стрелец, за најдобар голман, за најталентиран играч и за најдобар играч, сите тие ќе добијат седмодневен одмор во Грција. Еве, јас им посакувам успешно да ја довршат оваа учебна 2024-25 година и да се забавуваат што е можно повеќе на летниот одмор во Грција. Заслужен летен одмор во Грција.